Одличниот избор на квалитетна музика, урбани лица и неверојатна атмосфера со Bass Brothers е сѐ што може да ве очекува во Каза Кубана. Со музичката програма веќе викенди по ред го држат првото место во градот и не планираат да се симнат од врвот. Љубителите на добрите забави уште еднаш ја потврдија довербата со своето присуство во услугите кои ги нудат, но и за традицијата да продолжи, сопственикот Маријан Трајковски гарантира, условно кажано, будење за ноќниот живот во Скопје. Господине Маријан, добре дојдовте во Ексклузив. Многу ми е драго што еве денеска ќе раскажеме една убава приказна за Кубански. Колку време постои Каза Кубана? Па видете вака, значи ние сакаме да направиме еден нов концепт, концепт што ќе донесе некои нови вибрации во овој град. Сакаме да направиме целата сезона, ова сезона која доаѓа, топ локација каде ќе ги собереме најубавите луѓе и ќе правиме најубави забави, нормално. Тоа е навистина така и се докажува секој нареден викенд, така и сега петочки, нели, сите се расположени, сакаат малку забава да се опуштат. Па кажете ми каков карактер на луѓе доаѓаат овде? Ние сме отворени за сите. Значи, сите што имаат чувство и сакаат да споделат со нас позитивни вибрации се добродојдени овдека. Ние сме пресреќни бидејќи ова сезона стартувавме со Прва ТВ, со Ексклузив, и сега сакам да искажам една благодарност за целата екипа, за еден професионализам и за еден достигнат професионален ниво кој навистина ретко денеска може да се најде. Професионалци се, мораме да признаеме, и Bass Brothers, кои што навистина ја зачинуваат атмосферата да биде уште поубава. Да, Bass Brothers е фантастичен бенд кој знае да направи одлични забави. Ние ќе гледаме во следниот период да направиме уште некои комбинации на различни миксови. Ги имаме Бока Конга, го имаме Боби Латино, имаме уште доста бендови. Сега имаме бенд, мислам на 17 мај од Малта доаѓа, комбинација на еден чилеански вокал со комбинација на македонски музичари, интернационален бенд, и ќе гледаме да направиме секоја наредна after work журка да биде сѐ поубава и поубава. Дали вие знаете да играте некој од тие латино танци? Па, нормално дека да. А, да. Може да ми покажете? Па може, ако сакате со мене. Аз со вас. Ви благодарам многу. Благодарам и на вас.